Питачот со домазетот. Чита Александар Стадојков. Еден питач си зел едно момче домазет за ќерка си што ја имал со збор зетот да не оди на питање ич, само дома да си седит. Поминале неколку месеци и на питачот му се смачило за домазетот дека само си седел дома и тој му носел на готово да јади. Станал едно утро питачот порано и го скорнал зета си и тој да одит со него. „Спремај се, зету,“ му рекол, „да одиме заедно на питање.“ „Е, да ти не ќе питаш, бре, зету,“ му рекол питачот. „Само коњот ќе ми го водиш и кај што ќе влеземе во некоја куќа, ти ќе молчиш, а јас ќе питам и ќе сакам.“ Виде не виде домазетот, тргнал и тој со деда си по питање. Пошле во една куќа, питачот питал и сакал, а домазетот беше си посакал леб тој побргу од деда си. „Молчи ти, бре, зету, молчи,“ му рекол. „Оти е страмота да питаш.“ „Е, бре, дедо, ако е страмота да питам,“ му рекол, „страмота е и со тебе да одам. Ами лели со тебе јас одам и ќе си питам.“ „Е, лели се престрами, бре, зету, срамно ќе си посакаш, ама слатко ќе си изеиш.“